Dite? Da pitapo, patistana da pitapo. Šest godini vite naprev, a ne magarica mama mu zatvorena so telefonot. Samo ova praj paraki puštat. Jela mi magaricu, jela da vidiš kako sad praj tutre mašće zimeš. Utre mašće zimeš, a magarico. Nesemo paraki, sa bajle velja, daj mi sto denari da pušta kredit. Ne možda ja se roti su kapiti na tebe. Marijela, daj mu jela, nari utre nama šće puš. Ajde. Marij, da li mata? Jela, će zimeš naš, pak svekano, pak svjekor. To ne di naprešeno pitajno, zel niče? E mi gura bi da napreš. Što je veka do tere, nekaj ćeš? Kaj je sivo kladna tjeska? Ostaj me sima na rabote, ja. Vidite se ga, vidite. Ама не. Да, да, ќерка има мене. Знаеш ти за тоа или не? А бре, ти извегува телескопов од очи, напреј се жив малу, што е во куќа што се работа? Види ја како се направила. Што да ти пражен, ако немавме деца ние? Еве, таа се роде само. Наше, морат, едно е. Се, ево, план, дојм некаде, дојт. Ама ила ваму, ила да те науча малу, ха, мајка. Ајде, да се на порака пишува. Ама не ела малу, че да ако, да... Ако види како се работе, мари утре ќе пуш да амаш. Па како ќе им реча тамо? Не знаеш едно левче, мари да вон да... Да напреш? Мари, на пени петолечиња ти дојто да работа мешти, пак не знаеш да му испражеш. Ама не стари тјерко малу? Остар ме сеќу ми се јавеш Маляров да ода, овој, како го вика, не ми треба да дојде. Еј, умре на јараби со се Швалер. Умре на јараби, ама јела малу, јела има мирек. А бе, ти тутку мрачи и бра? Послушај, мајка ти малу, стани, ај, направи го джейфот, знаеш каква е. Да, не. Шеќеро да ми се криене. Ако се криене? Ќе ми се криене, шеќеро, ќе ми спада синта од куќа. Слушна. Живи Аллах. Слушна са. Хајде, мамо, брзо. Хајде, видиш да имаш па има, а ќерко, голема си, види каква си, упа, до терана. И како се ја, не га разу? Хај, упа, пушти рацет, скулај, не здравуј, не се скочануј. Отпушти се, така. Хајде, бе ти брашно, па ќе фрлеш малу да не се залепе јуфка. Пак ќе дојд бајра, пак глази да посукаме, ама њараби. Круце! Круце, круце, не се брзај. Сабар, ќерко! Леле мобилка, ами двунец. Пахта мобилка, тама ни фатина јуфка, туткун! Не знам, мари, не знам! Ама њараби, нервозни овие младије. Пробар уште еднуш со кротко, ти многу брзаш. Ама њараби, ама јела, јела, хако? Јела, мари, в груп ќе ме клаш жива, мари, утре ќе пуш на свекарва? Мори ше тя преш тамо? Яйца! Ама ня реби. Тамо, дай ме го яйца сака, за я види само то. Хайде. И сега, хо. А то не саклен ке ти вака, уго, раца пушти. Вака, раца, вака. Ама ня реби. Свиньо! Ама ня реби, шо ме найде? Мори ама не бев я таква. Мори ама не бев я таква. Мори ама... Одолка вака, 14 години намеш пујдов. Па си се учев, гледав и на све крво шо имав, напад да не сретнеш. Ама си сваќав. Каква беше мајка ти, знаеш? Е... Со клуаци, со тупеници ме тепаше. Зато види. Чу? А не си едва ми е момички, веле ме моа, ако ќе праша некој чи е мрјава, ми е срам да кажа ти е ма. От ти е гледав по кафитине, по меаните, по свекацине. Ќерко, вистина е шо зборот мајка ти? Вистина, еве, ја ти вила. Ја ти вила, ја више не крија. Наместо да дојд... Значи ти мене си ми крија? Да си се научат. Ха, мајко, ха, ќерко, да си ја научат. Зошто така? Купа речинете, да пуј негде, да сламешат и да ти ја вратат. Шо ти преш посена лолка. Натруп! Е, куала, натруп! Уште ти испача, не може да ме најде во соба, не се ме најде. Кени, не си веќе тоа толку чур.
Hajde! Hajde, kreni na gore! Brzo! A ne može te pa nosa, kaj mi se najdovte uku tutkuni! Ама не реби! Ама не реби! Я ќе направя! Нимо да си сенела вечер да си јадела да си вечера! Не, да и сам што сакаш да си праш! Пристани се, со скалкете ти дојде! Не станува! Понако пишува со фрајер се, остаје ме! Е да умреш да најд глупи, мрија, ајка ли ме шивци не знаеш да е работа су! Тя скрива ја! Беге таму, остаје ме плака да го пиша! Пич, немате поштовање, немате! На мајки, на родители, како не знам. Се дотерала, се нашминкала, се нафрцкала, дојд, господјата, по улицине. Аха, уште па ме скријава, гледа обчинта така и ми се. Стари, мајца, ти дупа со... Стари! Јеј, абе, рачи и тутку, рачи, да га не нема. Ако скријена, ја... Стари, ќе искаш ја сукалка од тебе, стани! Не... Брзо, стани, гори, со поштовање немате на родители. Не знава, сука, не знава! Прсо, някво да те нимат! Да те нимат, разпил! Из машина ти е умът по машина! Мъж, някво да би умрала само ако ми дуеш! Само ако ми дуеш, вечер да вечераш! Оба сам не ни за цела вечер вечерна! Мъж, ах, не позна колко е умрена, ля раби! Мари, ако не чуди комшиве, те слуша! Ути, ути! Оши глата со салево, сајте се паркират тој пред кујта со колата. Жено, ја за ова не сузнал. Ништо не ми прани, пите срце ќе ви изети болест. А, ја 50 метра канал, купа телеска, ја јаде и не чека ти ми се расправаш со ова лајка. Шиф не се стариш доста, ќе умреш ќе дај господ и ти. Да глеш не шмир глатни малу, да га гледаш и пред да га дајат. Дуња! Ти джембо сфати! Еве, младиве, кое поштовање ги имат на мајка, на родител! Не, туку ми пишти, остај ме! Читај, ќорко, читај! Да, браве, што се јаде, браве! Читај, ќорко, читај! Еве, поштовање, куку ти имат! Водворче чекаја! Еве, ко браве, виде си литна! Водворче чекаја! А него унде, унде, со него се валкат! Чао! Абе, парен си малу да не ска! Nisi paren daneska, nisi? Srce to mi čuka. Ti čuka srce to kuku cigari i ispi do svega. I sad kad paren da bide, to ste bre cigara? Osta je cigara. Što misliš ti? Crkni, da ti nosa ništo, ni vidjeli ništo. Ić te te čuka da umreš će to sada, znaš? Ić će to stao tak. Što mi se... Što mi je... Da nimaš da kažeš nešto, kaži. Kaži da si je pufna cigarava ja. Što misliš ti neka padneš uvijek i badać ko to? Ko bev na godinite. Što? Ko bev se na godinite? Ić ne misliš da ti će padneš skrivat? Ne. Ić ne misliš što ti će se moćeš skrivat? Ko bješe mlad, što trajiše ko bješe mlad? Po pet ženi mi noseše doma, što je katana tvoja bješe, što je žena tvoja bješe? Kuli razni kuli? Ja se molim da Allah, kako nema neko infraktovo manat, ja te najde. Ić ne mi interesira ni malu. Znamo... Da znaš? Zna da ga me kolneše, zna da ga od tebe me najde. Pa teš ko se pijančeše, ko ineše pijen? Sto se djeca me vajdjaše po ulicine, po dvorujne? Ču? Gledat. Hala, gledat, ja kulnev. Hala, da vidiš ipi. Šta me kulnev? Ja će vidat, hajl. Sjega, jam para, mi je gajle. Čekaj ti da umra, ja, čekaj. Ja umri da trnči ti se da voko. Kakav postela će me izaš. Kuku tekla na jena. Na glava. A će umraš, očekneš bez mene. Ja će ti sprata. Ja će ti sprata, tuku. Kafene su pijena. Srčka da ti spije. Onaj šešir. Tate su onaj
најшешир... со најшешир Улга, ва беше, Улга. Помези ти се јаве, пак тога намаш овие сега шолафетен. Чу? Ја се јаве фике машине. Ме праша за тебе. Ама не се јаве фо телефон од кај нас. Ало док интерно ке шолафат. Не е втинано. Кој е без сега? Хајде, Бурум, кој е? Имат Бурум, комшике! У, имат, како немат, кај си мори, Чанто? Аме си мори, Чанто! Кај си мори, што те нема да те загарна? Да лежи ти Аллах! У, те нема видено, кај си мори? Аме си дојдов, му донесал сок. Аман мори, сај се да ги спије, че шо му носиш. Таква е работа, да за мачка. Мори, мори, са 30 целију цини, сидиш ти Аллах! Нака цркмет! Памтиш уни прајше? Не збудзи. Али памтиш! Ове, ја ќе си го лукна, ове. Ич. Ја ќе си ги спија. Чу се, лада душичка? Малу ти се ладеше со разни жени? Малу се ладеше со разни распи? Сегде. Доста му тарпе, веќе. Секоја кафана тој капаче. Секоја кафана тој капаче. Не ми душа. Че цъкнеш тука, че да господ ќе те немат. Ајде, ајде. Чу? Ти мориш и ќе се пофалеш ако кажи нешто? Ништо, мори. Нема. Да туку дај ти свари по едно кафе да се напијам или... Да ти направи има од Усринско, но има да направи едно кафе. Ај, направи. Или нешто друго да се напијам. Една вода, дај ми. Срце ќе ти спије, не муда. Ми се слушам га. Нека цркнет. Нека цркнет. Хич. Сакаш, мори, кафе или да ти тура нешто? Имаш астоко. Мариана, ти ме науча турна, Мари. Водка ќе ти турна, живјала. Се науча пија да пија помалу. Ти ме прашуј, што е веле това? Веле ладен чај. Ја ќе ми ти турна, види баца полне. Купе водка Балтико, ту на 16 милиарди. Крути ќе ти турна, аман. Како си ми обидела парите, Мари? Кај пари пензија ја, па шта руци го пречекао дулу на врата? Си се пречекао од вајцата на порта, зна? Знаеш со оној? Шо се јаво? Знаеш со оној шо се јаво, мај? Па иде ти ја јавен тебе? Не, сакаш да му се јавеш? Чеке, ќе му цъцне ме, чеке. Ја нема креди. Јаде ти да. Ај, живели. Ама уште свар живот. Да дед господ да ги спрата повлазам. Ишо, ла. О, при живот, што слуша? Цркни! О, што слуша? Ме ти изтура ваткава, ќе ми ќибрито да ти во кла. Ќе го подпала, живјала. Ќе го подпала в кривец жив да горе. Ама да ми... Ќе ти спече ко суджук. Живјала. Како ли ги спече ко суджук? Спамтеш ти, а нико ми насеше со кода топкине? Ја ќе спија, пак ти ќе лигне по другиот кривет со други на вас спи. Доста веле така. Пак ќе му вела, ако бре, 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 да не гледаат очички је. Уоди по племнине, по сокацине, по меанине. Така го те тутна за мене, така? Нема носи дума? А то ќе го стана да видиш како е вкочанет. Гудре, Мари, гудре, еднуш. Нека тропет сега тој, како што гледаш, и ти нека гледат сега тој. Тука ќе доста да си скакаш. Ај, живели. Живели. Да не си ми оле, джанчено. Ишто не ти носа, умрица. Срни. Ара ме засрамиш, ни спорнеш пред жена. Нему и та да го стуреш. Е, нека не да гледа. Нека гледа. Отиду се млади, а нека ше шири. Пак бради, пак ушници, клавар. А? Уште ги има. Пако ќе се ово жените, кај си бре, су на гости. Ако ќе поградиш тана, ни зурит, ни сплативар. Кизнај со кого е, кизнај со кој курветини се шепа. А то ти е тоа бара, цестро. Ги спратев, ја мујам со слободе. Чути ти си куртулева, току ја шо да му пра. Кајде, иди при кајде. Ај, господата то чујат. Сртни, доки ќе ќе врза устата побрзо. Ајде, та би умрел. Лјеси, лјеси тука, лјеси. Лјежи фатен. Лева на страна, све фатена му. Дури удул вака.
Aj, nije da videme zdravi živi. Vi se čukate? Naka gleda, naka gleda. Ume go praza da gleda, din duj malo umot na nama žive. Nije vidiš jedna po ulicu, pak u, će se vrate. Kakva? Če je miret od glave do pijete. Čujete, pošteni će lokate, a si da gledate tuka, nije će lokam. Barem ne mi je maka, predate sve što najdu. Pa ko će mu vilem veleše, tu jo te je poslatko. Pa sad ko umri sega da te vida prijete koliko je maga je tuka. Ja sad će si pijava. Ako od nama strada, će si pivna, pa neko vodka. Nije mu će ti go... Ona da va tebe v lice. Ur nije mu. Daj, Mari, da zrcneme? Kaj da zrcneš, Mari? Čum ti, bre, nikada, kje našine, čum? Eve, novo srede, novo srede će stisneš i... Najke, Mari, zna toliko na glupa me praviš? Dobro, ne, dobro. Ali ja, ne su toliko prostačka? Saj, Mari, da bom čuja glasot. Ja ne vedela da go nema videno. Da ne me čuja, kom žive. Koj? Vidne reče, na toj moj odnaka go zimet. Da go zimeti tvoju? Kad dojda od Sokolata. A to kaj čuj me? Čuj me negdje v kafana. Čuj me onom vulkanovo dupkana, znate, ono ko peštara. Nije, Mari, nije, ti izleze me van. Mari, van ti izleze me, amaš i ti gospod, će pojme počinka dolu. I ti si upravo, ko ti je sučeva. Suvopravo li mi? E tako. Naka mislat. Naka mislil. Sam ćem ostavati. Pobjel vrat ne možel mene, da šo mi falit. Da ne su stara, da ne bi v grta. Jako ti izleze si te... I prepe! Ne moja da mi se zapula mažine. Ja ne znam da sam frtska vaka. Znaj! Tu mu bih poštena! A mapu ćete da ostane! E zato osjega će se od kosta od urbuša! Do mrtvu ćuda! Mapu ćete ostane za nego! Kao ćeš, Mari! Ajna sila da mi deta može da stane, pa će ti kaža! Kje ne staneš ti rad, gospod? Ajde, pa se prazo ti, haj ti! Čuti ne me smeka, ali svi gdje se javo nakad. Halo? Halo? Šaci? Jasu, ja. Da ne puhneš, jasu ne me pozna? A šo se zaćutav? Ima me drugačka ovde. A bre, nemaš nekoj drugar ti da vozimeš na raki i nego? Če si bide me par četvorka. E pa aj za migo. E pa ko će stignete onda... Ha, ko će stignete ke Slivčinu? Pa... Crt stari mi jedno što... Te zima, Mari, da vidiš kakva je. Ena visočka, ena tanka, ena uba. Te dej, će vidiš, će vidiš. Nemo znaš še ljubav u nosu. A me go smrle v krijevet. Če će mi pret. Trajšemo vreme to toj sjega. Sjega naka sjedet. Dobro, dobro srce, dobro. Dobro. Da zima tjebe? Ha, ha. Mi je gajelj ako si me gledat. Ko me praša, niko će reći dežurna nana. Čude da je zimna nana, v dežurna nepararna. Ha. E, dobro. Haj, čao srce. Čao. Šac? Ćao, šaci. Aj, ama da ti umra pobrzo. Ajde. Ti, Mirko? Će dojda! Dvajca će se šlaptem. Će dojda, Mari, tu ime će dojda. Dvajca ta. Aj, sad. Ne, sam ćemo stavati. Aj, sad. Sam ušite tebe, tebe, pokrijem se, ha? Da te ne sakaš da te pripokrije ušte. Saka ti da mi sjedeš do mene? Da to ne sad vane? Da ne si mi govorite. Što da ti dalje se preuvodite? Legenom. Nije me legen. Legen nijemat. Ako sakneš da te stane, da to ne se. Hati. A u širni šajzi se šlapim. Nogu mori go zapiv u ovo pustovo? Ako uvoz. Eee, koliko čaš ima prevrteno, ova je sušana, nego. Da mu si slušat. Ama svega ja se puštem po pogon.
Така, така. Си игра, сонно, си игра, попеджени носа дома. Попеджени се, сестро, ти бъде знаеш, що ми правише по-рано. Ние пустите, кукай дома, децата нема да яда, нема да пият. Седи до четири са бале, кукай на децата, плачат, гладни сме. Сега, убави е. Е така, уба нака гледа. Нака гледа, а луѓето... Да бъдат думот, штопа. Е така, да видат дека ова, дека ще ги знае това да режи. Не фрли е жената дума и удим. Пожени други. Пожени други. Опоноварки давай парите. Парите от социалното в джеб. Е така. И... Айде, чуваме на пиаме. Убави е. Хайде, стани да го неса. Напуштете на вода и чуй ме. Хайде, да стани. Хайде. Hajde, stani! Lutate, nima! Stani, sakaturo! Stani, sakaturo, stani! Da ti pomogne? Nije mori, nije će ga nesa sam! Sama će ga nesa! Ne mu rabote, ljevava strana! Se pate, ale... Kruce, kruce! A breće ti ga nesa lijeđen? Lijeđen, breće ti ga nesa, stani vam, hej! A ne mama će lamba na pregore v kirev! Hej, lijegni! Легни! Легни! Кожинка за напред! Горак дима до него! Чу? Туга хай дуй ме яй ти сакаш! Чу? А, ти зръцна? Не викайте! Суд ме фачат! Ти зръцна? Сега би трябва... Хай дуй ме! Сърце не ми трепетай, дуй ме ще ода! Айде! Айде! Айде, си уйме! Оста его нека си измочат постела! Ууу, хилцка ми е гайле! Айде да си ловиме! Хилцка гайлена ми е! Како знаеш е ти дуеш по разни! А? Коновалки, е? Сува право ще ялла! Хайде, ай, излаге! Излаге! Ти тука да седеш да јабеди се штука, умри! Чу? И ако ти се кака, тука иска!